Денеска во Кочани се одржа вториот циклус од работилници на тема вклучување на родовата перспектива во дизајнирање и седење на јавните локални политики за заштита на потрошувачи и одржлива потрошувачка, која ќе продолжи и утре, кој се во рамки на проектот «Потрошувачите за одржливост, институционализирање на диалогот за локалните политики и услугите на граѓанското општество кон општините и бизнисот», финансиран од Европската Унија. Проектот го спроведуваат Асоциацијата за развојни иницијативи Зенит, Организацијата на потрошувачи на Македонија, Женската организација Антико и Комората за мал бизнис. Целта на проектот е да се формира според законот за потрошувачи, правата на потрошувачите, да се формира совет на потрошувачи во рамките на општината. Мислам дека од информациите кои ги имаме во општината постои, во минатото постои, минатите години постои совет, меѓутоа моментално им е истечен мандатот и во процес е на формирање на нов совет. И советот во рамките на овој проект ќе треба да има своја програма, да ја развие својата програма двогодишна или четиригодишна, веќе ќе видиме како тоа ќе биде. Тоа ќе биде друга активност која следува после оваа активност. Затоа ќе работат организации на потрошувачи на Македонија. Целта на работилницата е да ги запознае сите засегнати страни со процесот и алатките за креирање на локални јавни политики со вклучување на родова перспектива. На работилниците учествуваа советници од Советот на Обштината, односно членови на Комисијата за еднакви можности, представници од јавните комунални предпријатија, одговорно лице назначено за соработка со граѓанските здруженија, инспекцијски органи, представници на локалниот бизнис сектор, како и граѓански организации кои работат на заштита на потрошувачите, животна средина, родова еднаквост и човекови права.